111 дијагнози. Четврта сезона. Ги запознаваме ретките болести. Фамилна хипомагнеземија, хиперкалциурија и нефрокалциноза. МКБ е 83.4. Преваленца, распространетост 1 на 1 милион. Фамилна хипомагнеземија, ниско ниво на магнезиум во крвта која е проследена со хиперкалциурија, зголемено излачување на калциум преку урината, и нефрокалциноза, натрупување на калциум во бубрежното ткиво, е ретка автозомно-рецесивна болест која се карактеризира со губење на магнезиум и калциум преку бубрезите, развој на нефрокалциноза и бубрежни камчиња во раното детство. Често е асоцирана со прогресивно губење на бубрежната функција, прогресивна бубрежна слабост во детството или адолесценцијата. Кај пациентите се јавуваат чести уринарни инфекции, зголемено излачување на урина, и тоа во количини повеќе од 3 литри за 24 часа, зголемено чувство за жед пропратено со зголемено внесување течности, доцнење во раст и развој, болки во абдомен, губиток на вид, неконтролирано движење на очите, нистагмус и останати офталмолошки симптоми. Поставувањето на дијагноза е обично помеѓу првата и осмата година, со тоа што почесто се јавува кај женските отколку кај машките деца. Фамилната хипомагнеземија првпат е опишана во 1969 година, но соодветно е класифицирана во 1987 година. До денес во литературата се пријавени приближно 200 случаи. Причини. Фамилната хипомагнеземија со хиперкалциурија и нефрокалциноза е автозомно-рецесивна болест која е предизвикана од мутација во генот што го кодира протеинот Claudin 16 и генот што го кодира протеинот Claudin 19. Ги запознаваме ретките болести. Во зависност од тоа во кој дел од двата гена е мутацијата, ке зависат и симптомите кај пациентите, со што кај оваа болест се опишуваат два подтипа: фамилна хипомагнеземија со хиперкалциурија и нефрокалциноза и фамилна хипомагнеземија со хиперкалциурија и нефрокалциноза со окуларно засегање. Двата протеина се наоѓаат во асцендентниот крак на Хенлеовата петелка, при што имаат улога во реабсорбцијата на магнезиум и калциум. Ги запознаваме ретките болести. Покрај Хенлеовата петелка, Claudin 19 протеинот се наоѓа и во пигментниот епител на очната мрежница, па оттаму и произлегуваат симптомите поврзани со очите и видот кај овие пациенти. Симптоми. Кај овие пациенти уште од раното детство се појавуваат чести уринарни инфекции. Покрај нив, најчести симптоми се наодот на нефрокалциноза, бубрежните камчиња, зголеменото излачување на урина, зголемено чувство за жед и внесна течности, заостанување во раст и развој, како и болки во абдоменот. Исто така, кај некои од пациентите се опишани и грчеви и болки во мускулите поради намаленото ниво на магнезиум. Со текот на времето, најчесто во адолесценцијата, кај некои случаи и подоцна во третата деценија од животот, оваа болест кулминира со прогресивно губење на бубрежната функција. Во потешките случаи, кај пациентите со мутација на Claudin 19 протеинот, се јавува макуларен колобом, нистагмус и губиток на вид. Дијагноза. Дијагнозата на оваа болест се засновува на триасот на симптоми: хипомагнеземија, хиперкалциурија и нефрокалциноза. Ултразвучниот наод на уринарниот тракт ни покажува таложување на калциум во бубрежното ткиво. Намалениот калциум и зголемената мочна киселина во крвта се само придружни наоди. Кај оваа болест, нивото на паратироидниот хормон е висок пред појавата на хронична бубрежна болест. Очните промени се детектираат со помош на детален офталмолошки преглед, т.е. со преглед на очното дно. Но сепак, дефинитивна дијагноза се поставува со потврда од страна на генетски скрининг за мутација на гените Claudin 16 и Claudin 19. Наследувањето е автозомно рецесивно. Треба да им биде понудена генетска консултација на паровите кои се со ризик. Двете индивидуи се носители на мутацијата која ја предизвикува оваа болест, за да се информираат дека постои 25% можност да се роди дете кое ќе биде заболено. Диференцијалната дијагноза ги вклучува Бартеровиот синдром,
синдром, автозомната доминантна хипокалцемија, дентовата болест, дистално-реналтната тубуларна ацидоза, наследниот хипофосфатемичен рахит со хиперкалциурија, како и тубуларното нарушување кои се вкупно предизвикуваат рана нефрокалциноза. Последици. Последиците од фамилната хипомагнеземија со хиперкалциурија и нефрокалциноза е терминална фаза на бубрежна болест кај 50% од пациентите која се јавува до 20 годишна возраст. Пациентите со мутација на Клаудин 19 протеинот имаат поголем ризик од развивање на хронична бубрежна болест. Третман. Третманот вклучува давање магнезиум суплементи, како и тиазидни диуретици за да се намали уринарното излачување на калциум и прогресијата на нефрокалцинозата. Терапијата е со цел да се одложи прогресијата на хроничната бубрежна болест. Бубрежната трансплантација е оптимален третман кај ова заболување. Кај оние пациенти кои страдаат од сериозни очни воспаленија, се препорачува имплементација на леќа во окото.